проблемот, да речеме, со загадувањето. Ние гледаме дека луѓево, и колку да е тој навистина смртоносен проблем, ама бидејќи, нели, наутро се будат и си дишат, нели, си го тераат денот, па го поминале еден ден. Едноставно, како да свесноста за алармантноста во однос на круцијалниот дел, значи, ако ние еден витален орган, белите дробови што ги имаме и кислородот, не ни е за нас аларм за да излеземе, за да се побуниме, да издејствуваме, нели, едноставно промени кои што ќе донесат друг, ние, и тоа зборуваме само за еден проблем, нели, за воздухот. Каде е тука бучавата? Каде е тука, каде е несигурноста или стравот од тој урбан хаос во однос на сообраќајот? Значи, бројот на сообраќајки и бројот на прегазени пешаци е енормен. Сите овие сегменти практично се дел кој што едноставно го намалуваат тој простор на благосостојба која ние го имаме. Јас го гледам излезот исклучиво само во подигањето на свеста, дека навистина живееме во алармантни услови и дека заслужуваме не само да бидеме здрави, него заслужуваме и благосостојба да имаме, значи да уживаме и да сме горди на овој град, а тоа можеме да го направиме само со заеднички сили.